Шлаканицата од Брисел за правосудниот систем ги размрда надлежните, барем на зборови. Министерот за правда најавува дека на маса ќе седне актуелни и поранешни судии и универзитетски професори на чело со академик Владо Камбовски да пишуваат нови законски решенија за судскиот совет. Во клучните оценки и препораки во делот на функционирањето на судството, Европската комисија го повикува судскиот совет да се залага да ја заштити независноста и интегритетот на судиите. Но адхок решенија нема да не донесат до реформирано судство, вели универзитетскиот професор Георги Сламков. Според него само со суштински промени кога на очиглед на јавноста транспарентно ќе се носат сите одлуки и унапредувања, ќе го ослободиме судството од политичките канџи. Потребна е промена во судски совет, во совет на јавни обвинители и во управен одбор на Академија за суди и јавни обвинители. Реформата или прочистувањето на правосудството во Македонија треба да почне од овие три институции. Потоа прочистувањето во судовите и во другите институции ќе дојде само по себе. Меѓутоа, ако ова ние го реализираме на начин на кој што ви го спомнав, тогаш конечно ќе се создаде една надеж и еден човечки потенцијал за да успееме во овие процеси. Во спротивно ќе останеме во ваква состојба, бидејќи со адхок решение ние ништо нема да направиме. Секое спорно и скандалозно одлучување на судскиот совет е забележано во извештајот на Европската комисија, која бара и од Советот на јавни обвинители да образложува на што ги темели своите одлуки. Критики има и за изборот на Ислама Бази со кој обвинителите, како што се посочува, не ја вратија довербата од граѓаните. Но наместо да се учи од старите грешки, членовите на судски пред само два дена назначија нов председател на граѓански, за кој јавноста слушна дека е поврзан со политичка партија. Сметам дека овој избор ќе биде нотиран во наредниот извештај на Европската комисија, што значи дека продолжуваме понатаму со тоа што велиме нема напредок, односно според мене има уназадување и во бора против корупција и во делот на правосудство. Исто така нотирана е и постапката за изборот на јавниот обвинител за гонење на организиран криминал и корупција, која што според мене треба да биде клучната институција во борбата против корупцијата. Меѓутоа таму се забележува дека тој е бил процес во кој што има сомневање за политичко влијание, односно процес каде што јавноста немала доверба во неговата реализација. Европската комисија ја дадена е лошата оценка за напредокот во борбата против корупцијата и криминалот, а на многу ниско ниво сме и во спроведувањето на реформите во правосудството со низа скандали. Без напредок е и зајакнувањето на судската независност и нема подобрување на правната рамка за заштита на основните права.